Во рано наутро ке гледате совети за внимателно возење при зголемен замор, за така нареченото секундно заспивање. По повод Светскиот ден на метеорологијата разговараме со метеорологот Глигор Тодоров. Во Штип во Дом на млади се одржа уникатна изложба Везба на стакло, која е креативниот начин на оваа изложба, дознаваме од професор доктор Ванѓа Радевска. Во делот на здравието и здрав начин на исхрана, зборуваме за хранливата вредност на печурките, а ви презентирам и вкусен рецепт гравчево тавче. Ако и чаеви треба да се консумираат при заболување на црниот дроб и жолчката, дознаваме од магистар Киро Бојаджиски. За овие и повеќе содржини, бидете со нас точно во 8.